Нови 566 милиони евра задолжување само од почетокот на годината до сега. По 1200 евра секое семејство го задолжи. И притоа бруто домашниот производ се намалува. Значи, они не се позајмуваат за да создадат раст кој што понатаму ќе го враќа ова задолжување. Туку се задолжуваат за да платат неспособни политики. А која е неспособната политика? Правеа ребаланс, рекоа 2,6% ќе порасне економијата. Па во ноември овој министеров вика нема да бидат 2,6, ќе бидат 1,6. Му викаме, ги анализираме параметрите, нема да бидете нула, ако бидете, бидете срекни. Не, само бендисани, вика 1,6. Излезе нула. 160 милиони евра утна. Толку е. 1,6 на бруто домашен производ од 10 милиарди и нешто, 160, 170 милиони евра утна. Толкава е промашување. Тоа ние го викаме нова појава во економијата во Македонија, патент цунами економија, патент Заев, Тевдовски, Ангјушев. Тоа е триото цунами кое што се случува во Македонија во овој момент.